Вториот пункт е дека тоа дека сте антиевропска влада. Тоа што при европска коалиција ќе сте арамиска коалиција. Ние сме единствена држава која што се милионери на власт. Значи, топ 1 најбогатите се во вашата влада. Тоа се групи, тука се авиакомети, тука сте вие. Имате просечно 3 стања, 3 коли, заштедни побелизе, црни фондови од Швеци. Значи, сите пари се кај нас. Не постои ваква мафијашка групировка која што е на власт во ниту една европска држава. Просечната плата била 20.000 динари и 900 динари, минималната плата 8.050 динари. Биле потребни 4 просечни плати за покривање на минималната кошничка во години кога нема војна и кога нема инфлација предизвикана од воени действија во најголемата житница во Европа. Во 2013 година просечна плата 21.000 денари, потребни 4 просечни плати, потребни 4 минимални плати за покривање на една потрошувачка кошничка, бидејќи тогаш е 8.050 денари минималната плата.